А во делот, јас тоа го сметам за затворено и абсолвирано прашање. Урсула фон дер Лајен, која што е челник на Европската комисија, тука во сред Скопје, јасно и гласно потврди дека преговорите се официјално започнати, тоа е прва работа, и јасно и гласно потврди дека договорот е потпишан на македонски јазик со Фронтекс и дека македонскиот јазик ќе си биде дел од официјалните јазици. Извини, јасно и гласно не нарече Северно Македонција, никој друг не реагираше. Ни премиер, ни председател, ни она што така да, но имаше задршка и објаснување. Не знам тоа задршка. Така да, тоа беше абсолвирано прашање, а практично заблудата дека ќе се продаде јазикот, дека има предавство национално, се случува бугаризација, јазикот ќе биде диалект на бугарскиот, пропадна во вода, а тоа беше силата која што мобилизираше луѓе на улица, бидејќи и Мицковски и Апасиев во тоа време таа лага со своите тимови ја користеа во медиумската пропаганда за да мобилизираат луѓе. Добар дел од тие луѓе сега гледаат и можат да се уверат дека биле излажани и изневерени. Зборуваме за лидерска средба и дали било успешна лидерската средба или не била. Меѓутоа, за некој процес и средба лидерска да бидат успешни, пред се треба да се составени од лидери. А за човек да биде лидер, треба да мисли малку подалеку од својот партиски интерес. Мицковски, за жал, покажа дека тоа не знае да го прави и дека секогаш кога ќе дојде на крстосница, дали да оди по патот на партиските интереси и лични интереси, или по патот на интересите на државата, секогаш скршнува десно и бира да оди по патот на личните и на партиските интереси и покажува еден лидерски, немање на лидерски капацитет. За жал.